Dobro večer, dragi gledači. Еве сме пак со нашата тематика пред вашиот екран. Ова вечер ќе зборуваме за една многу суптилна тема, а тоа е проблемот што го имаме, се разбира од научен аспект, со бугарите. Ние решивме да ја крстиме зошто македонците не можат да бидат бугари. Би одговориле со еден збор, затоа што едноставно не се ни од турско потекло, а македонците се прататковци на словените. Тие спаѓаат во онаа група најстари народи на Балканот, како што беа пелазгите, венетите, илирите, виндите, ахајците, антите. Видите колку имиња можеме уште да наброиме. Тоа се точно оние наши стари прадедовци, потенцирано древни македонци, затоа што се во митологијата започнува на гората, а според Страбо, старогрчки историчар, вели дека Олимп е во границите на Македонија. И навистина, сите богови имаат древномакедонски имиња, започнувајќи уште од джиновите, кои се противставили на боговите на Олимп, визави живееле Джена, тоа е Джина, Джин, великан. Тука се Уран и Геја, како прво поколение. Уран е од Гура, бидејќи боговееле горе, така, до облаците. Па потоа го имаме Крон, како еден од првите владетели на древномакедонската империја, митолошка се разбира, така, кој си ги голтал своите роденчиња, бидејќи му било предскажано дека меѓу нив ќе има и еден што ќе се роде многу по-јак, по-мудар од него и дека ќе го превземе својот престол. Беше Дзеус. Како се спаси Дзеус? Од Дзеус, видите, Θεός, што значи на грчки бог, Деус, што значи на латински бог. Основата, значи, е древномакедонска. Тие само надоврзале, некако се надоврзале на македонската митологија, а не дека поседувале своја митологија. Затоа што и целата Грција, како што ќе видиме понатаму, до денес останува послана со древно македонска топонимија, оронимија, хидронимија, нисонимија. Сето тоа го оставиле нашите прадедовци кои никогаш неа на оваа земја. Сето ова се разбира, ако го изгубат грците, нема да имат никакво минато. Истото важи и за бугарите. И зато тие по никаков начин не сакат да се согласат со судбината дека некогаш во древноста не биле ништо друго освен провинција на митолошката
па и покасно на Теменидовската империја, која се прошири се до границите на Индија. Еве во рацете ми е речникот, прв том, тоа е Български етимологичен речник од А до З. Значи тука е и Б, българи. Зошто рековме македонците не можат да бидат бугари? За прв пат името българин се слушна, односно во историографијата на бугарите се чу од устата на Црноризец Храбар во Рилскиот манастир во неговата така наречена Рилска грамота и објаснуваат, се разбера што значи българин. Тоа е 1378, ако не се лажам некаде, тоа е веќе крајот на 14-тиот век. А бугарите имат претензии да бидиме ние македонците бугари и дека нашиот јазик бил бугарски дијалект. А де факто се е наопаку. Бугарскиот јазик е македонски дијалект. Доволно е да ви кажам дека ние во сите споменици што ги откривне наоѓаме не бугарски јазик. Ние дури не го знаеме каков бил тој јазик на една група джингисхановци кои дошле во Бугарија некаде во 7-миот век, напаѓајќи ја Византија, а Византија тогаш имаше проблем со македонците, бидејќи тие остануваа граѓани од втор ред, постојано, заедно со венетите, и новодојдените Словени имаа бунтови. Таква е историјата. Ќе послужам со историјата Византију. Тоа е превод на грчки јазик. Така, авторот е Левченко, кој тврди дека воденецот Словен Тома, тоа е од Томе, едноставно наше македонско име, кој успеал со своите бунтовници да влезе во Цариград, да седне на престолот на Византијската империја, да преземе целата флота, но сепак, благодарение, како што пишат историчарите, византолози, на бугарите, дошле на помош на византијците, подкупени, се разбера од кога византијците веќе ги имаа подкупено русите, кои беа во тогавашната држава наречена Рус, тоа е денешната Украина, да ќутат, да мируваат, а бугарите и служителите на византијците да ја загушуват веќе, да наречиме, македонската нова империја, она на Филип и Александар, бидејќи целата империја веќе беше во раците на Томас. Сепак успеа тие да ги разбијат неговите не толку организирани единици, а Томас да биде фрлен од тронот, војувал уште неколку месеци, а тоа е 7-миот век наша ера, се разбира, и откако го фатиле, го усудиле на смрт. Тоа го прават бугарите.
Но да се разбериме, кои бугари? Тие кои дојдоа од некаде исток. Истинските бугари. Бугарите што ја има окупирано Тракија, Средец, тоа е денешна Софија, па се до Дунав, Плевен, Русе, така. Но тие бидејќи биле мало племе, така, успеале, благодарение на бугарките, да ги прифатат нив, млади војници таму, така, ги стопиле и била создадена бугарската држава. И видите, тоа е 7 век. А цар Самуил, што го викат тие западно Българско царство, нема врска со нив. Цар Самуил, тоа беше исто така едно движење големо, кое успева скоро сиот Балкан да го обедини, стремејќи се да ја обнови древномакедонската империја на Теменидовци. Почнувајќи од Пердика, преку Александар I, па се до Филип II и Александар Велики, тоа е третиот. Бугарите историски и тука ја утнале. За да бидеме ние бугари, нам ни недостасуваат близко 400 години. Кога бугарите владееле и се биеле противците, се до прифаќањето на името бугари од дојденците, од окупаторите, не делат 4 века. Како можело тогаш Никола Мокри со своите 4 синови, кои направи едно големо востание и речиси ја обнови древномакедонската империја на Филип II, времето кога се разбира беше изградена и Филипиполис, тоа е денешен Пловдив. Во името се разбира на македонскиот цар, таткото на Александар Велики. Значи тука отпаѓа. Потоа бугарите тешко им ја се разбира кога им кажеш дека не македонците се бугарски дијалект, туку бугарите се македонски дијалект. Бидејќи тие до ден денешен, како и србите, како и хрватите, си служат во црквите, во православните, мислам, на хрватите тогаш кога го има православието, кога си служија со кирилицата. И сега да им речиш на нив дека, што е вистина историска, дека вие бевте само една македонска провинција, дека вие се служевте со македонскиот со јазикот на браќата Кирил и Методи, а тоа е солунскиот дијалект. А нема славист кој не знае денес дека не постои древно словенски јазик. Тоа е де факто измислица. Збор станува за јазикот на Кирил и Методи, за солунскиот, односно за македонскиот јазик. Тие и денес молитвите на верниците, мислам, ги кажуваат на древномакедонски јазик.